Малата Ана Мазнеикова, талентираната пијанистка која со своето музицирање нижи европски успеси. Синоќа ја доби наградата за најдобар ученик која што ја востанови семејството Џонови. Првоодделенката Ана годинава освои десетина меѓународни награди на натпревари по пијано низ цела Европа. Училиштето Боро Џони е единствено по многу работи, но единствено е и што има среќа неговите наследници да се постојано со нас и не само што се радуваат на секој наш успех, туку даваат допринос за уште поголеми наши достигнувања. И вечерва, внукот на нашиот патрон, професор доктор Боро Џонов, кој вечерва е тука заедно со своето семејство, со многу љубов, во име на семејството Џонови, ќе ја врачи паричната награда на најуспешниот ученик во 2017 година. Оваа учебна година, во многу силна конкуренција, наградата ја заслужи нашата ученичка Ана Мазнеикова, која го промовираше името на Боро Џони во Австрија, Унгарија, Италија. Имено, Ана е добитник на следните награди. Прва награда Салцбург, Австрија, кој се одржи на Универзитетот Моцартеум. Прва награда Белград, Србија, прва награда Будимпешта, Украина, специјална прва Скопје на меѓународен натпревар Полихимнија, втора награда Тревизо, Италија и специјална награда на регионалниот натпревар. На завршниот концерт на музичкото училиште, полуматурантот Васил Бунгурџиев е прогласен за ученик на генерацијата. Бунгурџиев изминативе години донесе бројни награди на музичкото училиште Боро Џони, со што го заслужи епитетот ученик на генерацијата. Уште еднаш, големи честитки до сите наши ученици, но морам да ја искористам приликата да изразам голема благодарност до нивните родители, кои, верувајте, несебично соработуваат со училиштето и имаат заслуга за овие наши успеси. Како секоја година, и оваа година си заминува една генерација, а секоја генерација си има свој првенец. Ученикот Васил Бунгурџиев, благодарение на неговиот исклучителен талент, како на инструментот пијано, така и во областа на теоретските предмети, е првенец на таа генерација. Покрај Мазнејкова и Бунгурџиев, на синоќешниот концерт беа пофалени и останатите ученици кои што во текот на учебната година постигнале успеси на натпревари во државата и надвор од неа.